Добар ден од Студио 3. Некаде во овој период од годината секогаш сме актуелни со најголемите аудиции кои што се одржуваат во студиото на Канал 5 телевизија. Годинава за никогаш не е доцна и за звездите на Грант. Масовноста и оваа година ја потврдија нашите кандидати. Се уште немаме точна бројка со оглед на тоа дека аудициите се во тек, но некаде можеме да кажеме дека над 350 луѓе е некаде горе-долу бројката на пријавени кандидати, кои што оваа година ќе ја пробаат својата среќа пред жирито. Господинот Саша Попович, директорот на Грант Продукција, годинава по една година пауза, минатата година не ни правеше друштво тука, го имаме како председател на жирито. Добре ни дојдовте во Канал 5. Поштовање и поздрав свим гледаоцима, наравно, Канала 5. Првото кратко прашање до вас, годинава, како стоиме со кандидати и за никогаш не е доцна и за звездите на Грант? Има ли Македонија добри представници од она што досега го слушнавте и видовте? Ja mislim da će biti dobrih kandidata. Ima dosta onih koji su se takmičili ranijih sezona i koji su već ostavili ovako jako dobar utisak, a možda nisu došli do kraja te neke sezone kada su se takmičili. Mislim da će biti negde oko 40 kandidata iz Makedonije u ovoj novoj sezoni, ali ono što želim da kažem to je da ova sezona koja počinje u septembru mesecu, u devetom mesecu, razlikuje se drastično od svega onoga što smo radili od 2004. godine pa do danas. Znači, nova pravila, potpuno jedan novi vid takmičenja koji će mnogo više pomoći takmičarima da napreduju nego što je to bio slučaj sada i mislim da ćemo već u samom takmičenju uspeti da od nekog napravimo zvezdu, za razliku od sada, kada neko završi takmičenje, pa onda ako, naravno, ono što mi kažemo, potrefi pesmu da nešto napravi, ali mislim da će ova godina biti potpuno drastično interesantnija nego ove do sada. Добро, затоа и го има епитетот најгледано и најпопуларно шоу, баш поради тие промени. И уште едно прашање до вас, директоре Попович, што се случи со Огнен и со Мартинијан? Јавноста бурно реагираше ке нас, македонец немаме во полуфинале. Имаме ли ова прашање, морав да ви го поставам, некој најави дека еден од нив може би ќе добие втора шанса или за годинава тоа е тоа? Па не, обојца ќе се такмичите следеќе години и мислим да су ни двојца можда и најболи представници Македонија. Pa mislim da još jedna godina, pogotovo za Ognjena, će biti jako dobra. Jer nekada neki takmičari dođu do kraja, promaše pesmu, nestanu i više ih nikada nema. Ovako, ponovo će biti na oku, ponovo će biti na televiziji i mislim da njih dvojica imaju velike šanse sljedeće godine. Цела балканска јавност ги гледа, така да победата и не е важна или финалото, полуфиналето, ви благодарам многу. Да, у четвртак е. Сада у суботу е четвртфинале, у неделю е полуфинале, а у четвртак следеќи е финале. Знамо да веќе у четвртак поподне креќе светско првенство у фудбалу. U petak već ima utakmica i tako dalje, tako da 14. uveče je biće veliko finale i 40 članova žirija ocenjivaće finaliste. Ви благодарам многу и да, имаме уште двајца членови на жирито, нашата Анета Молика и нашиот Ален Хасанович. Ане, добро ни дојде во Канал 5. Добро е најдов. Поздрав до тебе, Ване, до нашиот директор на Звезде Гранда и до гледачите на Канал 5. Краток коментар од двајцата за во овие вести во 15, до сега од она што видовме и слушнавме. Па прво ми е многу драго што сум дел од жирито во Звездите на Грант. Имаме доста квалитетни пејачи, стварно е тешко да се одлучи кој доди понатаму, меѓутоа тука ни е директорот да го одлучи тоа. Така. Со своето таму својот список, так, тефтерче, бело и пенкалце, Ален. Па Македонија секогаш има одлични кандидати. Еве јас пред 3 години бев тука, така да еве, фала Богу, успеав. Благодарам на директорот и Грант Продукција. Борете се, сонувајте и ке дојдете на вистинското место. А ние што не знаеме да пееме, што да сонуваме? Па сонувајте нешто. Ви благодарам многу. Дечки, може аплауз да дадеме, така? И да ја продолжиме аудицијата, остануваме ние во Студио 3, каде што во тек се аудициите. Тоа е тоа од нашето јавување во вестите во 15. Тања?